11 атрактивни парцели се нудат на продажба во Виница. Станува збор за државно неизградено земјиште, лоцирано во локалитетите Илинденска, Никола Карев и Долно Поле. Шест парцели во делот на индивидуално домување, две парцели се со ознака Е2, односно за производство на електрична енергија, парцели каде што може да се сместат фотоволтаици, гасни станици и така натаму и така натаму. Две парцели се предвидени за индивидуално домување, односно за изградба на стамбени згради, и една парцела е градежно неизградено земјиште за лесна индустрија. Почетната цена за парцелите е 1 евро за метар квадратен, а во моментов огромен интерес има и за земјиштето предвидено за индивидуално домување. Очекуваме дека цената ќе стигне некаде до 8 до 10 евра по метар квадратен. За другите парцели очекуваме да се јават заинтересирани страни, посебно во делот на колективното домување за изградба на стамбени згради, бидејќи општина Виница подолго време ги има овие парцели донесени со детален урбанистички план, меѓутоа досега немаме заинтересирани. Се надеваме дека оваа година ќе се јават заинтересирани, така да и овие парцели конечно почнат со изградба. Градежните парцели наменети за стамбени згради се со површина од 1900 до 3900 метри квадратни, за индустрија од 2000 до 8700, додека парцелите предвидени за куќи се со површина од околу 400 метри квадратни. Средствата од продажбата општината планира да ги вложи во изградба на патна и комунална инфраструктура со цел подобрување на условите за живот во Виница. Освен Виница, во наредниот период државно неизградено земјиште на продажба ќе нудат и Штип, Кочани и Пробиштип.